Леле-леле, што ќе правиме сега? Го слушна во полусон вознемирениот глас на мајка ми. Потивко, потивко, да не го разбудиш, Марко. Го слушна татко ми. Толкава врева за еден чевел. Ке го однесеме кај чевларот Коле и ке се реши проблема. Смируваше татко ми. Ама знаеш дека утре имаме работна средба со гостите од Италија. Повторно се јави мајка ми. Ако не биде поправен чевелот денес, на вистина не знам што ќе правам. Не го дуваше мајка ми. Набргу го слушнав гласот на дедо ми, како ги испраќа моите родители на работа. Станав од креветот и трејки ги сонли во очите, се упатив кон бањата. Хо-хо, внучко, си поранил утринава. Ме пречека топлиот глас на дедо ми. Сигурно те разбуди утринскава врева. Јас климнав со главата и продолжив. Ајде, изми се па да појадуваш, а потоа ќе одиме кај чевларот Коле во старата скопска чаршија. Бавото пролетно сонце блескаше врз камбанаријата на црквата Свети Димитрија и врз куполите на Даут Пашиниот Амон. Јас и дедо ми завлеговме во старата скопска чаршија, а околу нас врв улица од луѓе. Чекорејки по калдрмата на главната улица, љубопитно ги гледав дуќаните. Имаше дуќани со ташни, дуќани со облек, дуќани со перници и јорган. Е, него дуќанот на мајстор Коле. Покажуваше дедо ми со раката кон дуќанот на кој стоеше надпис кон дураджија «Мајстор Коле». Дедо, што е тоа кон дураджија? Прашав љубопитно. Е, внучко, внучко, на тоа прашање ќе ти одговори мајстор Коле. Рече дедо ми и срдечно се поздрави со мајстора. Желга Иван Чевлар, мајстор, модерен да станам јас, дуќан имам среде градот, за мене се слуша глас. Желга Иван Чевлар, мајстор, модерен да станам јас, дуќан имам среде градот, за мене се слуша глас. Кондураджија е мајстор за изработка и поправка на чевли, објаснуваше мајстор Коле. Кондураджискиот занает настанал од папуджискиот занает, кога еден дел од мајсторите папуджи толку многу го изучиле занаетот, што освен прости обувки, папуджи и чизми, како чудо, почнале да измислуваат и прават нови обувки што ги нарекле кондури. Првите кондури биле направени од сафтијан во почетокот на 19-тиот век. Во дуќанот на мајстор Коле имаше интересни машини за шиење чевли, за изработка на подпетици. На неговата работна маса имаше многу остатоци од парчиња кожа, шајчиња, шила, ножици и ножиња скалпели. Во воздухот се чувствуваше мирис на лепило измешан со мирисот на кожата за чевли.
јас љубопитно разгледував и постојано нешто прашував. А дали има друг мајстор за чевли во чаршијата? Како да не, како не? Одговори мајстор Коле. Еве, од спротива е мајстор Мурат. А малку погоре е дуќанот на мајстор Сотин. Рече мајстор Коле и му мафна со раката на чевларот од спротива. Но порано не имаше многу повеќе. И ристијани и муслимани. Оти кондураджискиот занает е занает од мешаните еснафи. Порано нашиот еснаф имаше и своја улица во шаршијата. Денес младите не сакаат да бидат занаетчи. Се жалеше мајстор Коле. Додека јас разгледував низ дуќанот, дедо ми и мајстор Коле се спомнуваа за старите времиња. Ние кондураджиите си имаме свој свете заштитник, раскажуваше мајстор Коле. Тоа е Свети Спиридон Чудотворец. На тој ден одиме в црква со жито и леп, а потоа се честиме во чаршијата. Порано на тој ден ечеше од песна чаршијата. Носталгично си спомнуваше мајстор Коле. По некое време чевлите на мајка ми беа готови, а јас од благодарност му ја испеав на мајстор Коле песната за чевларот.